Уште пред многу години енергетските стручњаци предупредуваа дека зголемувањето на бројот на електрични возила ќе доведе до раст на потрошувачката на струја која мора на некој начин да се надомести, односно произведе. За жал, досега на тоа поле малку е направено, дури и во Соединетите Американски Држави, од каде доаѓа оваа вест. Имено нивната Федерална управа за енергетика во својата редовна анализа за состојбата во секторот констатираше дека во 2023 година електричните возила потрошиле повеќе струја отколку железницата во земјата. Вклучените податоци покажуваат дека за автомобилите лани се потрошиле 7,6 илјади гигават часови струја, што е скоро половина повеќе од претходната 2022 година. Најголем потрошувач на струја за електричните возила е Калифорнија, а следи Флорида, додека најмал процент се троши во сојузните држави каде имаат студени зими.